Колумна на Јаневски, а чија е Калино моме, на Игор и Ана Дурловски или на Слави Трифонов? Дарко Јаневски. Ја слушам Калино моме од двата концерти на Игор и Ана Дурловски на 16 и 17 декември. Моќно, убаво, воодушевувачки. Сушност, се нема доволно зборови. Нема зборови. Има солзи. И не знам зошто не побараме од УНЕСКО и двајцата да бидат заштитени како наше културно богатство. Македонско. Заедно со песната. Не важи тоа за живи луѓе. Добро, ама тоа е статусот што го заслужуваат. Ним не им е прв пат да ја изведуваат песната. Ги барам на YouTube и тој ми ги дава. Пред 4 години, па и во други прилики. Назад, Калино моме. И потоа, откако виде што барам, YouTube почна да ми ги нуди сите тие кои ја изведувале оваа песна. Меѓу нив и бугаринот Слави Трифонов, оној од Има таков народ, докажан антимакедонец. Со тапија. Ете го со две пеачки, врвни, на концерт во салата Армеец во Софија пред 10 години. И Слави не е битен. Двете пеачки не се битни. Битни се 20.000 млади бугари во салата кои во хор ја пеат песната. 20.000 млади бугари ја знаат песната и ја пеат. Во хор. Слави молчи. Тој не е многу богат со речникот, иако имаше и свое шоу, не знам дали уште го води откако заплива во политиката. Само вели, ова е многу јако. Ако каже уште збор, ке заплаче. Затоа молчи. Ова е многу јако. И толку. Кај нас 90% од младите не верувам дека било кога чуле за оваа песна. Па да, тоа не е песна на Цеца, па да ја знаат. Тоа е стара македонска песна. За Слави, Калино моме е стара бугарска песна. Во ред. Ама таа е една од најубавите песни било кога испеани. Замислете некој сиромав пред 100, пред 200 години ја испеал. И таа се проширила. Добро, последната строфа е прилично морбидна, не ја разбирам сосема смислата во контекст на претходните 3 строфи, но тоа не го руши впечатокот. Таа е една од најубавите песни. И таа и припаѓа на Македонија, им припаѓа и на Слави Трифонов и на Бугарија, таа му припаѓа на Балканот, на Европа, на светот. Таа им припаѓа на сите 8 милиарди луѓе на оваа планета во која за мнозинството владее беда, несреќа и сиромаштија. Им припаѓа на сите, зашто емоцијата не е македонска, бугарска, српска, албанска, грчка. И го прашувам, кого друг, ако не Марко Китевски, уште еден наш кандидат за УНЕСКО, оти ако некој знае, тогаш тоа е тој, но ми вели дека за песната нема историска трага. Не се знае од кој крај потекнува, каде е изворот. Има слична песна од Гевгелиско, Врни се, врни, Либе Мариче, зборовите се речиси исти, музиката е сосема различна, но врз таа основа можеме да најдеме некаква наша, македонска историска линија и со Калино моме. Ама битно ли е тоа? Но ете, ако се заинатат, бугарите и за Калино моме можат да не блокираат во ЕУ. Како велеа оние бугари од Македонија кои беа кај Радев? Велеа, блокада за Северна до смрт. Ние сме ги изранале, сме им дале станови, плати, сме им ги израснале децата, а тие нам со блокада до смрт. Но батали ги нив, тоа е реалноста и во Софија. Или ќе признаете дека Калино моме е бугарска или вето. И ете е гениалноста на планот на Макрон и на бриселци, ќе мора со Франција и со ЕУ, со фон дер Лајен или Каја Калас, Бог да чува и да брани, да се расправаме кој е испеал Калино моме. Па и да утврдиме дека бил од Македонија, бугарите ќе речат дека тој е историски бугарин и пак ќе не блокираат. И ќе речат, вие имате проблем со ЕУ, не со нас. И ние пак на Макрон, на Лајен, на Калас ќе треба да им објаснуваме. А пак, Калино моме ја пеат и Игор и Ана и Слави Трифонов, и нивната преслава на еден концерт пред 6 години и пак, тоа е песна која им припаѓа на сите 8 милиарди луѓе. Но не, или сте бугари, или Калина е бугарка или вето. До смрт. Па го слушам нивниот Константин Костадинов како во бугарскиот парламент вели дека македонците се бугари, а Македонија е втора бугарска држава. Класичен акт на агресија и омраза. Да може, типот со тенкови би ни влегол среде Скопје, класичен акт на агресија, на омраза, на навреда, на вулгарност кон нас. И тоа е во ред, нели? Па пак ги пуштам Игор и Ана и пак го пуштам Трифонов, мене не ми пречи.
Убав концерт во Армеец, а Блаже Конески, ми вели Марко, своевремено напишал дека до 1850-тите години на 19-тиот век многу српски влијанија и песни поминале низ Македонија. Од друга страна, фолклористот, бугаринот Николај Кауфман, кој мислам дека всушност е ерменец, ама не е ни битно, вели дека при големите преселби на македонците во Бугарија во 1902 и 1903 и 1913 година се преселиле и многу македонски песни кои и ден денес се пеат во цела Бугарија. И сега, која песна чија е? Ако и нема трак, по ѓаволите, можеби е донесена од Зрењанин во 50-тите години на 19-тиот век, па во почетокот на 20-тиот век, преку Македонија завршила во Бугарија. Баш би сакал тогаш да го видам Јупчо на Снешка, бизнисменот кој, за жал, ни беше и премиер. Кој би можел да каже? И ние тоа треба да им го објаснуваме на Макрон, на Лајен, на Калас и на кој уште не. Ете, тоа е тоа што Заев го прифати, а Бујар Османи го потпиша. И сето тоа нема никаква врска со тоа дали бугарите ни се во уставот или не се. А Слави си ја пее својата песна, Игор и Ана си ја пеат нашата. Толку едноставно. Ние сме и сме биле македонци, тие се и биле бугари. А сепак, кога е толку едноставно, зошто не блокираат бугарите? Не би ме зачудило ако испадне дека и тие немаат поим. Но, можеби блокадата има врска со тоа што го заклучил еден врвен македонски правен експерт со кого, неформално, се сретнав пред 10. Вели човекот, од тоа што го видел во оваа година и пол, од тоа што го затекнала новата влада, системот на оваа држава во оние проклети 7 години на Заев и Заевци, од кои сега еден дел станаа мровци, е толку уништен, толку срамно деградиран. Што тоа не може да е од незнаење. Тоа е веројатно намерно. Му велам, немај дилеми, намерно е, свесно е, целта е да се уништи Македонија. Да ја снема. И ете го, 2-3 дена по овој разговор, Али Ахмет и Бара Бадентер при изборот на владата во собранието и при гласањето во Уставниот суд за законите кои се донесени со Бадентер. Јас уште пред 10 години 100 пати повторував, тоа што се бара од нас, а што подоцна го прифатија Заев, Димитров, Османи и целата таа деликвентна компанија, води кон распад на Македонија. Не наеднаш, туку парче по парче. И работа на оваа влада е тоа да го спречи. Да се надеваме дека приказната со заминувањето на Коцевски, кој требаше да биде сменет, сеедно дали тоа ќе влезеше во некаков си извештај како негативна оценка за оваа влада, а не да му се дозволи да даде оставка, зашто тоа тој не го залужува. Значи, да се надеваме дека ова негово заминување е само дел од таа борба да се спречи тоа што ни го најавуваат. Оти системот, како што реков, е тотално непоимливо и апсолутно исчашен. И Коцевски треба да биде само почеток. А крајот? Крајот е далеку. И пак ја пуштам Калино моме. И пак. И пак. И исто е и на македонски и на бугарски. И повторно велам, ако тие имаат поим зошто не блокираат, ќе бидам многу зачуден. А впрочем, можеби не блокираат токму зашто е исто или тука некаде. Исто, а во исто време различно. Само што ние немаме проблем со бугарските концерти на Слави. Тие имаат проблем со македонските концерти на Игор и Ана. И оди сега разбери се со Брисел, кој е заинтересиран за оружјето и за тоа како да се спаси Могерини, или пак со глупавите прашања на нашите така наречени новинарчиња кои како папагали повторуваат. А што правиме со евроинтеграциите? Тапчовци, ако вас ви се признава дека дедовците и бабите ви биле бугари, ако носот не ви гледа подалеку од тоа дека со таквото менување на идентитетот ќе се распадне Македонија, а вам ви е гајле, зашто сте се нафатирале со странски, па и со домашни пари, тогаш имаме проблем. Зашто работата е, или вие или ние? А патем, тоа ли беше целта на Заев и компанијата, заедно со онаа што им беше министер во владата, а која сега ја избрале во Венецијанската комисија? Да се распадне Македонија, ние да признаеме дека сме бугари и да се припоиме кон Софија. Това, братја шарени македонци, това нема как да стане.